Освен тоа што е хранливо овошје, богато со антиоксиданси, со векови калинката се смета за символ на здравјето, плодноста и вечниот живот, а е препознатлива по сокот, семките и маслото. За здравствените придобивки од конзумирањето на калинките, ова утро разговараме со нашата гостинка, нутриционистката Татјана Павлова. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Зборот калинка, преведено од латински, значи јаболко полно со семки. Постојат три вида на калинки, оние многу кисели, но и два вида на благи калинки кои што се јадат. Се одгледува во речи се сите краеви на светот, а кај нас успева, особено во оние јужни делови од државата. Моето прво прашање е, дали калинката е доволно присутна на нашите трпези? Кој е вашиот став како нутриционисти? Како едно крушковидно растение, кое што изобилува со прекрасни црвени плодови, би требало да биде доволно застапена, меѓутоа, веројатно поради тешкото ракување со неа, некако си ја избегнуваме. Но, не би рекла само дека семките и плодот имаат улога, ќе се изненадиме ако кажеме дека всушност целиот плод, дури и кората на калинката, има многу фитохимикали кои што имаат голем здравствен потенцијал и треба да најдеме начин како да вметнеме во исхрана. Да, токму со тоа ќе продолжиме. Кои делови од калинката впрочем се употребуваат за оние лековити цели и на што треба да се внимава при купувањето на калинка со цел да се избере оној најсочен плод? Најсочниот плод се избира всушност од кората. Секогаш кората да треба да ни е цврста, јадра и така натам. Кај калинката многу лесно може тоа да се забележи, знаете кога кората е малце подсушена и самиот плод се смалува. Така да тоа не би бил, би кажале народски малце подостарена калинка. Кога спомнуваме кои делови се консумират, секој дел од калинката си има свој здравствен бенефит. Па би кажале дека оние ситни, мокни, мали плодчиња се составени од 80% сок од калинка и 20% семки. Гледаме дека семките, значи, взимаат една голем процент од самиот плод на калинката, зошто поради нивната голема моќ. Значи, они во себе содржат од 12 до 20% моќно масло. Повеќето истражувања покажуваат дека станува збор за едно од најлековитите овошја на светот поради корисното влијание кое што го има врз кардиоваскуларниот, нервниот, но и коскениот систем. Во овој дел би сакал да прокоментираме со какви нутритивни вредности впрочем располагаат калинките. Калинката од нутритивна вредност, доколку внимаваме нели на килограмите, представува овошје кое што има низогликемиски индекс, не изобилува со калории, да речеме еден цел плод од калинка содржи околу 100 калории. Меѓутоа во тој плод може да имаме околу 150 до 180 грама, во зависност од големината. Додека на само 100 грама калинка имаме околу 60 до 80 калории, што значи дека е идеален избор, доколку внимаваме на килограмите, изобилството на витамин С. Од тука доаѓа и киселкастот. Киселкастиот вкус, значи колку калинката е покисела, толку има повеќе витамин С. А се чини тоа особено добродојдено по периодов кога дефинитивно доминираат настинките и вирусите. Во овој период калинката може би најдобро да ја користиме како сок. Меѓутоа тука би апелирала да не се користи како концентриран сок, секогаш малку да ја разредим. Бидејќи сепак покрај витамин С-то има и други фитохимикали кои што директно одат во крвта. Кога нешто концентрирано користиме, директно одат во крвта и можат да ни направат. Значи, одреден шекерот исто така директно оди во крвта, па може малку гликемискиот индекс да се покачи. Меѓу бројните делотворности кои што впрочем ги има калинката, исто ќе го споменеме и оној позитивен ефект кој што ги има врз бубрезите. Да. На кој начин помага исто така во тој дел калинката? Тука би кажала чај од кора од калинка. Така би бил идеален идеален избор во овие ситуација. Секако со самото присуство на антоцијаните. Многупати сме зборале дека црвените бубичасти овоштија, меѓу кои и калинката, изобилуваат со антоцијани. Тие се мокни антиоксиданси. Општо за целокупното здравје антиоксидансите имаат многу голема улога, па тука би го кажала и уринарното здравје и здравјето на бубрезите. Кога веќе ја споменавте кората на калинката, мора да споменаме дека исто така таа е добра во однос на здравјето на кожата. Да, да. Значи изобилството на витамин С му и го возможува тоа. Витаминот С е голем антиоксидант и значи он го попречува старењето на кожата, создавањето на брчките, дури кората од калинката или екстракт од кора од калинка ви кажала, дека има многу големо фармаколошко влијание
и ги полесно зараснуваат раните. Тука делува на кожата многу. Дури и женската популација, не е лошо да кажеме, дека може комотно да ги исушиме, да исушиме кората од калинката, убаво да изблендираме и може да се ги користиме во одредени маски, како што е комбинација со лимон, мет и така натаму, каде што би ни ја освежило, регенерирало кожата, би ни ги тргнало оние темни кругови од замори и така натаму. Споменавте и предходно во разговорот, сокот од калинка има навистина бројни придобивки по нашето здравје. Оно што е докажано е дека една чаша дневно сок од калинки има посилно антиоксидативно дејство од една чаша црвено вино или пак зелен чај. Да. Што во тој дел може да споменеме за сокот од калинка? Во зависност значи од она што сакаме да го постигнеме, треба да си одредиме дозата што дневно би ја консумирал. Сокот од калинка бил и се уште е предмет на истражување од страна на научниците. Значи, точното негово влијание се уште е во фаза на истражување. Меѓутоа, покажал многу влијание кај кардиоваскуларните заболувања, кај реуматоидниот артрит, исто така покажал и многу големи здравствени бенефити при состојбите на канцер. Дури се смета дека и сокот од калинка треба да оди заедно со терапијата. Така да, од прилика, дневно би кажало, од 150 до 200 милилитри сок на една здрава личност, навистина би донел големи здравствени бенефити. Во лепезата на сите овие бројни заболувања, потврдено е дека употребата на сокот од калинка исто така го забавува и развојот на Алцхаймеровата болест. Да. Што особено важна и корисна информација. Значи, калинката е една од оние овошција која што особено се користи во состојбите на зголемување на концентрацијата и со спречување на Алцхаймеровата болест. Токму тие антиоксиданти, кои што постојано ги кажуваме, флавониди, танини, катехини и така натаму, што се составен дел на црвените овошција, а кај калинката се малку повеќе потенцирани, ја играат таа улога. Калинката е богата и со железо, што значи одлично делува и во оние состојби на анемија. Фолна киселина. Повеќе би дала значи, на витаминот B9 или фолна киселина, кој што во одредени состојби е навистина значен за одржување на нивото на железово кравта. Кога станува збор за сокот од калинка, колкаво количество дневно е доволно и на што треба да внимаваме? Може ли да се случи да се предозираме? Да се предозираме не може. Меѓутоа, како што и преска напоменав, од 150 до 250 милилитри е идеалното, идеалната количина, меѓутоа во некои состојби може и повеќе. Например, кај реуматоидните заболувања се докажало дека количина од 400 милилитри дневно би влијаело поволно да се намалат отоците и да се спречи деградацијата на колагенот меѓу зглобовите, бидејќи сепак тоа заболување баш тоа му е причината. Се намалува колагенот и доаѓа до отоци. Кога говориме за калинките, не треба да го заборавиме ниту маслото од калинки, кои се придобивките од него и на кој начин, впрочем, треба да ги чуваме калинките со цел да ги задржат нивните хранливи вредности. Дефинитивно маслото од калинки има многу добар однос на оние есенцијални киселини, а особен акцент даваме на така наречената пурицинска киселина, која што токму тоа го дава неговото антиоксидативно својство. Маслото од калинка нашло исто така и многу голем интерес од страна на фармацевската индустрија и поради тоа е многу употребувано. Како што кажав, околу 20% содржат масло семките од калинка, кој може навистина би било благодар да си го користи. И со Саманако, со пред крај на денешниот разговор, неодамна основавте, односно организирате Сдружение на нутриционисти, која е неговата цел, што впрочем може да споменеме за јавноста во тој дел? За среќа, нутриционизмот како професија стана атрактивна и доста побарувана, па на пазарот се појавија, значи се зголемува бројот на нутриционисти и ова беше една од причините да се собереме, екипираме, да почнеме заедно да действуваме, ете така, и да можеме оваа професија едноставно да ја застанеме на стабилни нозе, бидејќи потребата на нутриционистите е широка. Значи не станува збор само за индивидуален нутриционист, станува збор општо каде све има потреба. И ова е особено дефинитивно професија, да, која што верувам ќе се развива и во иднина. Така, да. Тања, благодарам за одвоеното време и денешното гостување во утринската програма на МТВ. Добро е што во оваа прилика уште еднаш подсетивме за бројните придобивки од калинките, од редовната конзумација на овошјето, кое што ќе се согласите со мене заслужено го носи епитетот, символ на здравјето, плодноста и долговечност. Точно.
Благодарам. Ке се видиме ние во наредна прилика. Благодарам.